Детската градинка „Павлина Велјанова“, објект „Цветови“ кај градскиот пазар денеска организираа настан со кој го одбележаа 8 април, Меѓународниот ден на Ромите. Покрај музичка и културна програма, дечињата се запознаа и со културите и обичаите на Ромите, истакна директорката Јованка Евтимова. Сакам да го честитам празникот 8 април на сите Роми, на сите мои пријатели, на сите сограѓани, на сите познаници, на сите дечиња и на сите родители кои ги донесуваат дечињата во нашата градинка. Како и секоја година, така и оваа година го одбележуваме празникот 8 април, Денот на Ромите. Тој ден го одбележуваме секоја година во чест на дечињата кои престојуваат во нашата градинка. Во нашата градинка имаме згрижено 25 дечиња од ромска националност. Тие се распоредени во сите објекти од нашата градинка. За разлика од минатите години, бидејќи го празнувавме претежно со музички точки и рецитали, оваа година, покрај се застапени музичките точки и рециталот, одлучивме денот да го одбележиме и со луѓе од ромска националност, родители, да ги запознаат кои се присутни денеска овде, да ги запознаат дечињата, па и вработените со некои традиции, да ги запознаат со традициите и културата на Ромите. Инаку во детската градинка „Павлина Велјанова“ се згрижени вкупно 25 деца од ромска националност, распоредени во сите четири објекти.